како главен виновник за целава состојба, детектираме дека е тоа јавното предпријатие Стрежево, односно човечкиот фактор, затоа што решението беше кај нив. Тие нити ги исчистија на време каналите за поплавите, нити пак сега можат да го санираат проблемот кој што од февруари месец веќе постои, а тоа е каналот, главниот канал во Стрежево, кој што има, треба да се санира. Затоа, велам, уште еднаш ќе повторам, дека земјоделците се најголемите губитници. Тие имаат двојна загуба, но овде загуба ќе претрпат во скоро време и потрошувачите, односно граѓаните на целата држава, затоа што обемот на производството ќе се намали многу. Заради тоа, во името на Социјал-демократскиот сојуз и во името на земјоделците, тоа што ми го пренесоа од терен, е дека треба да се направат неколку работи. Тоа и го порачуваме на властта, добро да размисли да го превземе, а тоа е да ги да прогласат состојбата за елементарна, да формираат брзо комисии на терен во кои што две третини ќе бидат земјоделци кои што се оштетени во комисиите, затоа што тие најдобро ги знаат работите, и оставка од раководството на јавното предпријатие Стрежево, која што дефинитивно ја носи најголемата одговорност и ги има направено најголемите грешки во оваа состојба.